Три лица од Кочани се позитивни на ковид-19 и еден оздравен пациент од Виница, информираат од Министерството за здравство. Од 2065 направени тестирања регистрирани се вкупно 119 нови случаи. Во Скопје 53, Куманово 9, Штип 4, Прилеп 13, Тетово 4, Струга 2, Велес 1, Битола 1, Охрид 1, Гостивар 6, Крива Паланка 1, Радовиш 1, Кочани 3, Пехчево 2, Берово 5, Делчево 6, Свети Николе 3, Кичево 3, Неготино 1. Институтот за јавно здравје денеска регистрираше 297 оздравени пациенти, од кои еден е од Виница. Починати се пет лица, двајца пациенти од Скопје, еден пациент од Тетово, еден пациент од Куманово и еден од Прилеп. До денеска во Кочани има 33 активни случаи на ковид-19, а во општина Виница 41.